Пепелашка. Кога Пепелашка била мала, живеела со една лоша жена. Жената имала две лоши ќерки. Тие ја терале Пепелашка да чисти и готви по цел ден. Еден ден во кралството имало бал, па жената и ќерките заминале на балот. Пепелашка исто така сакала да оди на балот, ама немала фустан. Таа плачела. Од ненадеж дошла добрата баба Самовила. Од тиква направила кочија за Пепелашка. Самовилата со стапчето ги доприла глувчињата. Глувчињата се претвориле во убави бели коњи. Самовилата ја испратила Пепелашка на балот, но ја предупредила дека мора да биде дома пред полноќ. Кога ја видел принцот, веднаш ја поканил да танцуваат. На Пепелашка и било многу убаво. Таа заборавила на времето. Часовникот чукнал полноќ и Пепелашка се преплашила. Извини, јас морам да си одам. Полноќ е. Немо не оди. Не знам ни како се викаш, викал принцот. Одам, рекла Пепелашка. Како што бегала, едниот чебел и паднал на скалата. Принцот потрчал по неа, но само чебелот го нашол. Пепелашка се вратила дома токму навреме. Принцот ја барал и рекол дека девојката која ќе може да го облече стаклениот чебел ќе биде негова невеста. Сите девојки од кралството го пробувале, но никој друг не можел да го облече чебелот освен Пепелашка. Наскоро Пепелашка се омажила за принцот. Така таа среќно си живеела со него. Крај.